Со реновирањето на спортската сала Младост во Битола, љубителите на спортот сега имаат можност да уживаат во игралиште со димензии според европски стандарди. Реконструирано е и гледалиштето, а поставени се и нови столчиња. Вкупната инвестиција на инфраструктурните активности кои се реализираа во објектот изнесува половина милион евра. По теренот и гледалиштето, Општина Битола најавува реконструкција и на ходниците и соблекувалните во спортската сала. Практично се е реконструирано во делот на игралиштето и гледалиштето, но ќе продолжиме и понатаму. Ќе ги средиме ходниците, продолжуваме во соблекувалните, се додека не ја направиме максимално онака како што сакаме. Јас сакав лично да се уверам, бидејќи пред известно време кога дојдов, беше паркетот поставен, но не беше обележен. Исто така беше ветен на овиот семафор, но не беше донесен. Сега гледам дека семафорот е тука, игралиштето е обележено. Со цел досегашните инвестиции подобро да се заштитат од оштетување од страна на несовесни посетители, за прв пат се поставени и камери кои ќе го снимаат гледалиштето 24 часа на ден. За прв пат, значи, поставен е систем за видео наблюдување, така што ќе има камери кои што 24 часа ќе прават видео запис, така што благовремено укажуваме да сето тоа што е опрема се чува, затоа што доколку се случи нешто обратно, ќе следат понатаму и санкции. Покрај реконструктивните зафати, спортската сала преко европски проект доби и ново еколошко затоплување со пелети, со што ќе се остварат и големи заштеди во однос на претходниот начин на греење.